комуникации, време кога доминира енергијата. Па затоа перспективата треба да ја гледаме во компаниите кои се движат токму во таа насока. Македонскиот гигант Кончар Сервис е со повеќедецениска традиција и реноме на домашниот и на странските пазари. Најголем е во овој дел на Балканот, а главната дејност му е насочена во сервисирање и поправка на сите видови трансформатори и електромотори, производство на маслени дистрибутивни трансформатори. Но да одиме по ред. Стручњаците на сервис денес работат на сервисирање, поправки, ревитализација и одржување на сите видови трансформатори, енергетски, дистрибутивни, пеќни, напонски и струјни, регулациони, за специјални намени, суви, индуктивни пригушници, електромагнети. Сервисирање, поправки, ревитализација и одржување на сите видови електромотори и генератори. Еднофазни и трифазни, кафезни асинхрони, прстенести асинхрони и синхрони, еднонасочни, специјални, Шрагер Рихтер и други. Но не се работи само за сервисирање, туку и на производство на маслени дистрибутивни трансформатори, намотки за трансформатори и мотори, третирање на трансформаторско масло и вршење на сите видови индустриски испитувања по ИЕЦ прописите. Во сето ова е вградено искуството што се пренесува со генерации во Кончар Сервис. Компанијата е основана во 1948 година под името Југ и на почетокот се бави со сервисирање и ремонт на маслени дистрибутивни трансформатори и електромотори. Во 1953 година започнува со сопствено производство на маслени дистрибутивни трансформатори, а од 1967 до 1990 година Раде Кончар Сервис е дел од Раде Кончар Загреб, најголемата компанија на полето на електроиндустријата на територијата на поранешна Југославија. До 1996 година Раде Кончар Сервис е дел од холдингот Кончар Сервис, е независна компанија во приватна сопственост. Развојот на Кончар Сервис не застанува само во сопствените хали, туку со проширување на дејноста и со други производствени програми. Кончар Сервис во 2005 година ја купува компанијата Раде Кончар електрични постројки, а во 2006 година е формирана компанијата Раде Кончар ТЕП со главна дејност производство на трафостаници, СН и НН, склопни блокови, разводни и приклучни ормари и друго. Во развојната филозофија на Кончар Сервис, од прв момент е вградена претпоставката за врвен квалитет, како основа да се биде конкурентен на пазарот. Квалитетот на производите со логото на овој истакнат производител е резултат на употреба на материјали од најпознати европски производители, најстрога контрола на квалитетот, напреден систем на следење и дијагностицирање на енергетските објекти, високостручни кадри и следење на најновите технолошко-технички достигнувања, континуирана обука и доусовршување на вработените, 65 години традиција и квалитет, работа според стандардите ISO 9001, ISO 14001. Сето ова ќе беше нереално, доколку не се инвестира континуирано во најнова технологија, пред се во најнова опрема за производство, поправка и испитување на електроуреди, машини и опрема за намотување и изработка на намотки, машини и опрема за подготовка на материјалот и за изработка за делови за електроуредите. Во работни хали со вкупна површина од 8700 квадратни метри и 3500 квадратни метри површина, покриена со кранови, печка за термичко тестирање на трансформаторски намотки, постројки и опрема, стационарни и мобилни, за преработка и складирање на трансформаторско масло, специјални возила и опрема за работа на самото место. И дека не се застанува само на подобрување на квалитетот и зголемување на ефикасноста, потврдува најновата инвестиција на Кончар Сервис, погон за рециклирање на трансформаторско масло. Несомнено, раководните луѓе од оваа компанија ја применуваат парадигмата „Екологијата е економија“, зашто овој капацитет е вистински еко-зрак на Балканот. Најновата технологија, единствена од ваков вид во повеќе балкански држави, ќе се користи за рециклирање на трансформаторското масло и тоа директно ќе влијае на заштитата на животната средина, преку редукција и елиминација на штетните состојки ПВБС. Не е случајно што овој проект го поддржа и Организацијата за индустриски развој при Обединетите нации, УНИДО, Глобалниот еколошки фонд и Министерството за животна средина и просторно планирање на Република Македонија. Новата фабрика е сместена во новоизградена хала во која е монтирана најсовремена технологија од италијанскиот бренд Сеа Маркони. Со оваа опрема се обезбедува дехалогенација и детоксикација на штетните состојки, во согласност со стандардот ИЕЦ 60296. Да потсетиме, ПБЦС соединенијата се синтетизирани уште во 1866 година, а комерцијално се произведуваат од 1929 година во Соединетите Американски Држави, а во Европа се произведуваат по Втората светска војна. Имаат многу добри технички својства: огноотпорност, хемиска отпорност, стабилност, спроводливост на топлина, и тоа ги прави погодни за индустриска употреба, но истовремено и проблематични за животната средина. Во мај 2001 година е потпишана Стокхолмската конвенција, а по три години е и усвоена, со што е започнат процесот на редукција и елиминација на овие штетни соединенија. По процесот на дехалогенација и детоксификација на трансформаторското масло се врши задолжителна контрола на степенот на прочистеност, од што зависи и неговата понатамошна употреба. За Кончар Сервис има уште многу да се зборува, но тука ќе завршиме. Зашто приказната започната пред 65 години продолжува со уште посилно темпо.